Согласно член 66 од Законот за пензиско и инвалидско осигурување, брачниот другар ја наследува пензијата на починатиот кој што ја користел во моментот на смртта, било да се работи за инвалидска или за старосна. И во двата случаја, семејната пензија претставува или се одредува во процент од 70% од пензијата на починатиот, односно за секој нареден член по 10% повеќе, но не повеќе од 100%. Во Законот за пензиско и инвалидско осигурување не постои законска можност пензијата која што ја користел во моментот на смртта да се трансформира, што значи доколку починатиот користел инвалидска пензија, пензијата на брачниот другар ќе се изведе од инвалидската пензија.